Новиот буџет на Министерството за транспорт и врски е над 324 милиони евра и со него е предвидена реализација на повеќе проекти од национален интерес, изјави денес министерот Благој Бочварски на неговата промоција. Клучен капитален проект од национален интерес, на кој ќе посветиме големо внимание, претставува изградбата на автопатските делници на коридорот 10D и на коридорот 8, како и изградбата на железничката инфраструктура на источниот крак на коридорот 8. Освен за проекти од национален, буџетот предвидува и проекти од регионален и локален карактер. Продолжуваме со изградба и санација на локалните патишта во општините. За поквалитетен живот на граѓаните обезбедивме средства за изградба на канализации и водоводни системи во локалните средини. Транспорт и врски предвидува изградба и на нови социјални станови, а меѓу општините во кои ќе се градат се и Кочани и Пехчево. Продолжуваме со изградба на социјални станови. За таа цел во буџетот имаме предвидено 2,2 милиони евра. Во изминатите години изградивме, односно во фаза на изградба, севкупно 864 стамбени единици. Следната година продолжуваме со изградба на социјалните станови во Бутел, Велес, Пехчево, Дебар, Сарај и во Кочани.